35 на булеварот Гоце Делчев во Штип ги загрижува граѓаните. Реагираат дека во близина на факултети на средина на булевар, според нив е небезбедно да има пристапен пат кој треба да се користи. Прашуваат дали за овој пристапен пат се има добиено соодветна дозвола и дали законот дозволува булеварот да биде пресечен и на него да се направи пристапен пат. Ваквите реакции од граѓаните и прашањата ги упативме до надлежните. Од секторот за внатрешни работи Штип во телефонски разговор за Емнет телевизија велат дека дозволата е издадена од страна на општината. Од таму потврдуваат, но велат дека станува збор за времен режим на сообраќај кој ќе се користи додека да биде завршен новиот детален урбанистички план. Потоа булеварот ќе се врати во неговата правобитна состојба. Мое одобрено да изведба на пристапен пат до новоизградениот објект на булеварот Гоце Делчев по претходно поднесено барање со комплетна документација, со доставен сообраќаен проект за изменет режим на сообраќај за времен режим на сообраќај и исто така добиена согласност од МВРСВР Штип. Овој пристап значи може да се користи времено се до реализација на деталниот урбанистички план, каде што на оваа парцела и останатите други парцели кои што се во овој дел, според деталниот урбанистички план е предвидено да пристапот да биде од кај улицата Славонска Пожега. Кога ќе настапи, значи, кога ќе се реализира деталниот урбанистички план, овој пристап кој што сега е изведен, треба да се врати значи улицата во првобитната положба, како што е било пред ов. На булеварот Гоце Делчев во Штип на повеќе места има направено пристапни улици кои според градоначалникот Јорданов се времени и со изработка на деталниот урбанистички план булеварот ќе се врати во првобитната состојба.